Добро вечер. Во 100-та епизода на Cyber Команда, јас сум Филип Петровски, вие ја гледате Cyber Команда на Infomax YouTube каналот. Убав повод да заокружиме од прилика како делува, како изгледа овие 100 епизоди. Меѓутоа, кога размислував за тоа како да ја направам оваа епизода, не можев да се ослободам од чувството дека треба да зафатам малку подолг период, бидејќи Cyber Команда и ова што го правам од прилика 3 нешто години, меѓутоа жив сведок сум на целокупните процеси на некогашна Република Македонија, денешна Република Северна Македонија во последните 35 години. И не можев да се ослободам од едно чувство кога за ваква епизода треба да сумираш што е направено во 100 епизоди или што е постигнато во тој период од 35 години, дека не успеавме. И сега ќе ви кажам како ја гледам на процесите од последните 35 години. Тргнавме по раздружувањето од Југославија со еден голем оптимизам. Се појави чувството дека се осамостојува, се прави државата со своја монета, со своја репрезентација фудбалска, со свое независно движење меѓу државите во светот. И тој оптимизам беше голем. Се соочивме веднаш со проблеми, беше турната експертската влада на Клјусев, комунистите направија преврат, владеа 6,5 години со Бранко Црвенковски, ги наместија изборите 94-та. 95-та година го сменија знамето, имавме атентат врз председател на држава кој што до ден денеска остана неразјаснет. Имавме 97 година девалвација на денарот, последна од тогаш. 98 година првпат успеавме преку тогашната моја партија да дојдеме на власт, се уште на тој бран на оптимизам. Инаку да споменам, 97 година ги направивме и најголемите студентски и средношколски протести кои што ги памети во својата историја Република тогашна Македонија. Предупредивме како генерација дека нарушувањето, интервенцијата од страна на Црвенковски во образовниот процес ќе доведе до деградација на образовниот процес, што денеска се потврди, дека ќе доведе до нарушување на унитарноста на образовниот процес и на државата, што до денеска се потврди, и дека ќе доведе до сериозни проблеми по самата структура во државата, што денеска се потврди. Предупредивме дека не се работи за борба за човекови права, туку дека се работи за борба за редефинирање на тоа што е Република Македонија, до денеска се потврди. Имено преамбулата од првиот устав на независна Република Македонија, каде што државата се дефинираше како производ на борбата и потребите на македонскиот народ да создаде, низ вековите да создаде своја држава, таа преамбула се избриша. Она што беше Охридската рамковна капитулација, вие го знаете како Охридски рамковен договор, јас користам друг израз. Охридската рамковна капитулација се внесе како дел од преамбулата, односно како елемент за формирање на државата. Значи, во 97 година предупредивме дека се случува еден поширок процес на
обиди за редефинирање на нашата држава, за одземање на историското право на македонците да имаат своја посебна држава, за која што се бореле, како што се бореле, кога се бореле и колку се бореле. И бевме нарекувани националисти, ксенофоби, па дури и фашисти. Бевме нарекувани фашисти од новинари или новинарски пера и бардови, ако има нешто такво во Македонија, кои што денеска ја бранат владата. Луѓе кои што го денонцираа секое десничарско размислување на чисти македонски позиции, истите тие денеска имаат усогласеност со наводните десничарски политики на владата. Не само што предупредивме што ќе се случува, туку и јасно видовме, а тоа и се случи, во 99-та година имавме над 300.000 бегалци во Македонија, во 2001 година имавме војна за освојување и етничко чистење на територии во Западна Македонија, која што избувна и траеше цела 2001 година, претежно се одвиваше на позициите северозападни, кои што беа со добра логистичка поврзаност од Косово, истото на Косово кое што го помогнавме со 300.000 примање на 360.000, мислам, бегалци. Предупредивме за се. И за се бевме прогласени за виновници. Што ви кажав, таа декада имаше првата една голема желба да ја направиме државата и сериозни структури надземни и подземни кои што не спречуваа во секој наш потек, ни ги кршеа сите нашите нозе. Јас во парламентот во 97 година, и тоа можете да го најдете кај мене на мојот YouTube канал, јасно говорев и за дивиот Тетовски универзитет, кој што се отвори во таа 94 година, кој што денеска е државен универзитет, за кој што универзитет многумина зборуваат дека го руши квалитетот на образованието не поради албанскиот јазик, туку поради сегрегација, преференции лични, непотизам, неквалитет на дипломи, неквалитет на професори и така натаму. Ама предупредивме за се. Овие 30 години, 35 години, овие 35 години променивме знаме, променивме име, неколку пати променивме устав, воведовме за одредени заедници суперпозиција, значи да бидат доминантни у системот иако се малцинства, не сме да се каже дека се малцинства. Ја укинавме автономната, односно суперпозицијата на македонскиот јазик кој што требаше да биде врзивно ткиво за да се направи нација, со почитување на сите други посебности. Изедначивме во системот работи кои што не се изедначуваат во ниедна нормална држава во светот. Си направивме механизми кои што се внесоа со Охридската рамковна капитулација, кои што потсеќаат на дводомен парламент. Доведовме во ситуација да доколку малцинствата не се изјаснат, не може да се усвои системски закон. Значи, од највисокиот државен документ, уставот и највисокото уредување парламентот, па се надолу, преку министерства, дирекции и така натаму, се форсираше негативен пристап, негативна селекција, разградување на системот, разградување на моралот, на едукацијата, на квалитетот на услугата и така натаму.
Дојдовме во ситуација да она што почна како оптимизам, полека во овие 35 години замираше, исчезнуваше и резултираше со иселување на голем дел од нашите луѓе. Да во последните 20 години веќе почна да се иселува голем дел и од македонската интелигенција. Она што предупредивме дека ќе се случи, дека не е добро со политички алатки да се укине начинот на кој што е создадена државата и да се избришат потребите на еден цел народ, да резултираше во 2019 со промената на уставното име и обидот за формирање на нова нација, северно-македонска нација. Може ве боли стомак, може ви се повраќа кога ме слушате, може ме пцуете, меѓутоа реалноста е таа. Вие може да негирате, може да не прифаќате, може за вас само Македонија да постои, отворете личната карта, отворете го пасошот, отворете возачката дозвола, изводот од умрени, од родени, било кој документ, ќе видите во која држава живеете. И вие може да живеете и на Марс, меѓутоа во вашите документи стои Северна Македонија. Кај мене дотолку повеќе се зголемуваше отпорот кон се што се случува во државата со доаѓањето на оваа власт, на тогашниот технички министер на господинот Мицковски, блискиот Панче Тошковски, кој што првата работа што ја утврди како најбитна во МВР беше да најави казни ако немате нови возачки дозволи, казни од 100 евра, возачки со Северна Македонија, или дека мора да се почитува Преспанскиот договор, односно нема да може да се излегува од државата со пасоши кои што имаат наслов Република Македонија. Вие продолжете во мислите си, живеете во Република Македонија, меѓутоа реалноста е Република Северна Македонија. Она што го добивме во овие 35 години беше константно намалување на оптимизмот, константно опаѓање на силата на државата, на еланот и потребата да се има оваа држава таква каква што е, да се сведуваме на луѓе кои што преживуваат од ден за ден, на луѓе кои што посебно ако се млади не ја гледаат својата перспективу, најмалку 70% во иднина тука, на држава која што од 2 милиона и 100, 2 милиона и 200, според последниот пописи се намали бројот на жители на 1,8 милиони со тенденција да падне на 1,5 милион, од кое што добар дел се возрастни пензионери кои што немаат како да се иселат од нејзе и се наоѓаат во една ситуација да не може да се иселат и поради документи. Опаѓањето на тој оптимизам, а автоматски зголемувањето на корупцијата, кое што ја воведоа партиите, доведе до тоа да никој нема верба во државата. Она што во овие 35 години го гледам и сакам да го издвојам во оваа 100-та финална епизода на Cyber Команда е дека 35 години едните исти партии, посебно во македонскиот корпус, ја воведоа корупцијата, непотизмот, личните контакти како основа за политичко делување. Постојано слушаме за афери, постојано слушаме во овие 35 години за затворени објекти. Она што најмногу мислам дека беше и проблем е што политичките партии, нашите партии, помогнаа да се направи најголемиот трансфер на богатство во историјата на Македонија. Се она што беше до 90-та година општествен и стопанствен капитал премина во раце на грст луѓе кои што од позиција на политички блиски или подобни го приватизираа и го направија личен капитал. Така се создадоа најголемите поделби во општеството, да имате неколку проценти, 5% најмногу на врвот на државата кои што живеат како во американски сон, се повикувам на изјавата на сегашниот гувернер кој што тоа го објасни како живење во македонскиот сон,
и 95% кои што живеат од средна кон сиромашна или ниска класа, кои што преживуваат од први до први, не знаат како да си ги платат сметките за струја, режија, храна, бензин и се останато. Тоа го гледам во овие 35 години. Предпоставам дека некои што гледаат, а се добро поврзани, ухлебени во партиските врвови, ова нема да го гледаат на исти начин и немам намера да ги разубедувам. Се што праве во овие 100 епизоди и наназад во едно најмалку 500 емисии, околу 300 колумни и повеќе, и не знам колку, неколку десетици книги, беше да го анализирам, да го гледам она што се случува околу мене, да генерирам, да произведам став, да дадам свое мислење, кое што секојаш нагласував и бев свесен дека е субјективно, дека е моje мислење и дека не предлагам да биде и ваше мислење. Но секојаш го задржував правото да имам свој став. Поради тој свој став, секојаш бев шутиран под маса, освен оние неколку пати кога бев физички нападнат од капулјачи и маскирани лица од задгрб, и освен оние неколку пати кога идам по рочишта со мојата поранешна партија која што ме тужи и ме влечка по судови. 35 години и овие последните 3 нешто години кои што ги коментирав во Cyber Команда, кај мене уште повеќе во последните 100 емисии се засврсти мислењето дека државата е на погрешен пат. Ќе ви искористам оваа можност да сумирам дека мислам оти со корумпиран политички систем и со корумпиран парламент државата не може никогаш да тргне напред. И нека остане ова сведоштво и за понатака дека со партии кои што се финансираат од буџетот на граѓаните, и тоа по 3 евра по граѓанин, со партии кои што се својата пропаганда ја финансираат од буџетот на граѓаните преку ДИК на изборите, со партии кои што немаат поединци кои што може да се издвојат од партискиот став во парламентот кога законот не е во интерес на граѓаните, Македонија никогаш, се извинувам, Северна Македонија, ова во стилот на министерката за образование, Весна, Македонија никогаш нема да тргне напред. Секогаш добрите системи, плодните системи, системите кои што цивилизацијски напредуваат и кои што доведуваат до подобар живот на сите кои што живеат во нив, се базираат на поединци кои што имаат своја ја, кои што никогаш не ја стават партиската идеологија пред интересите на народот. Такво нешто досега во Македонија не сме виделе. Предпоставам дека и од сега нема да видиме. И сега, кога треба да ја завршам ова сумарум со вас, јас можам само да го кажам следново, дека не гледам без сериозна реформа од највисокиот врв на државата. Не гледам како може државата да дојде во подобра состојба. И при тоа, во ова сумирање, нема да говорам за надворешните настани. Тоа го говорим и во тешки муабети, сум го говорил многу пати. Нема потреба од анализа на меѓународниот поредок и кризата на поредокот. Умирањето на правото, меѓународното јавно право. Јас говорам за системските проблеми кои што ги имаме внатре од корумпираните партии кои што меѓу себе се поврзани. Сите индикации говорат дека партиите кога се на власт и кога се во опозиција меѓу себе имаат тајни канали за најбитните прашања, се договараат. Такво беше кога беше да помане во опозиција, кога се договорија за зголемувањето на функционерските плати за 78%. Магично има доволен број на пратеници во пленарната сала. Исто
во олеснувањето на кривичниот законник за делата кои што се поврзани со злоупотреба на службената положба. Исто така магично партиите се најдоа во доволен број сите за да ги изгласаат. И така, они и кога се опозиција се на власт, и кога се на власт, се на власт. Останува само да се заштитат од вас, никогаш да не им ја пореметите таа позиција која што ја запоседнале и од која што, како од Олимп, гледаат на простиот, обичниот народ доле и играат игри како боговите на Зевс. И затоа велам, пробав сите работи накратко да ги сумирам. Предпоставам дека многу работи и се пропуштија по пат. Меѓутоа, тоа се тие 35. Ајде, тука ќе сецкаш. Не мора ни да сецкаш. Нека иде вака, аутентично. Значи, тоа се тие 35 години на наше пропаѓање. Тоа се 35 години загубени, златни години во кои што било кој од нашите комшии погледнете до каде стигна. Да не ги издвојувам Косово, Албанија, Бугарија, Хрватска, Словенија, да не ги издвојувам. Јас го паметам времето кога живеевме заедно со нив. Кога истите чаши во кафаните беа и во Скопје, во Загреб. Оние по биртиите. Помина тоа време. За 35 години некои држави стана пристојно место за живење, а некои држави, како оваа држава, стана последната станица за било што во овој живот. Јас сум Филип Петровски. Сакам да ви благодарам многу што ги пратевте сите овие 100 епизоди Cyber Команда. Многу работи кажав во овие 35 години. Во многу јавни дискусии учествував. Стварно мислам дека е доста. И во иднина ќе гледам што помалку да учествувам во дискусии, ќе продолжам да доаѓам во тешки муавети. Тоа е тоа. Мислам дека сум напишал и сум кажал се што требаше да биде кажано и оставив од моите убедувања на мој начин трага. Прво за себе, после за секој што го интересира, како тоа низ моите очи, на мојот начин, гледав на процесите во некогашна Република Македонија, денешна Република Северна Македонија. Мене ми останува само уште едно нешто да ви кажам. Немојте никогаш да заборавате дека за се што ни се случува, виновни сме ние самите.